Христос воскресна, навистина воскресна! Добро вечер, почитувани гледачи! Ова се вестите на програмата на КТВ. Од службата за итна медицинска помош информираат празниците во Кавадарци поминуваат мирно и без интервенции при тешки случаи. Мирни празници минуваат кавадарчани, информираат од итната медицинска помош при здравствен дом Кавадарци. Велат дека интервенција има вообичаено, но не и кај потешки случаи што е за поздравување. Според информациите на началникот на итната медицинска служба, доктор Антоан Паракеов, за време на 1 мај и првиот ден од Великден, итната медицинска служба интервенирала кај трите лица полесно повредени при сообраќајната несреќа, случена кај Фариш, се интервенирало на неколку случај од тепачки, односно инцидентни ситуации, но имало и прејадени со тегоби во желудникот и цревата. Повраќање проливи, хронична интервенција поради временските промени, но и интервенции на нашата служба во случај на алергии неколку деца со убоди од крлежи. Ваквата ситуација во итната медицинска служба, според статистиката, ја оценуваме за релативно мирна. Категоричен е Паракеов. Нема интервенции при тешки случаи, нема смртни случаи, што е добро и што сепак се должи на една малку поголема граѓанска одговорност, вели за КТВ началникот на итната медицинска служба доктор Антоан Паракеов. Великденска литургија денес беше одслужена во храмот Свети Димитрија во Кавадарци, со неачино началствуваше митрополитот повардарски господин Агат Ангел. Тој во своето обраќање ја најави реконструкцијата на храмот Свети Димитрија. Христос воскрес! Христос воскрес! Драги мои христолюбци, почитувачи на воскреснатиот Христос, Спасителот наш, кој со неговото воскресение ни го подари животот вечен, не избави од смртта, не избави од стравот, не избави од самотијата, не избави од нечистотијата, не избави од гревот. Еве, очистени, му се принесуваме и со нашите души, со нашите тела, за наше спасение. И како што го фати во адот Адама за раката и го извлече од таа темнина, вечната светлина, така и нас од темнината во која беше Адам, да ни извлече и да ни ја покаже светлината, како и што самиот вели, јас сум светлина на светот. Таа светлина сакаме да ја доживееме, таа светлина да носиме во нашите срце, во нашите души. Таа светлина, драги мои, воскресенска, однесете ја во вашите домови, меѓу вашите семејства. Таа светлина нека Господ Бог ја подари на нашата татковина, на сите оние кои раководат со онезе, да им подари мир, спокој, свој љубов, почит еден кон друг. Таа светлина да им ги осветли срцата и умовите, за да можат да разберат вистината, вистинијата за оваа наша света македонска земја, вистината за нашата света македонска православна црква, вистината за нашето национално обстојување на овие македонски простори. Нека воскреснатиот Господ Бог, драги мои, ги воскресни нашите души, нашите срца, кон вечноста. Со голема радост, драги мои, би сакал да ви известам дека по Божја промисла, по допуштение на светиот великомаченик Димитрија и со Божја љубов, ако даде Бог, секако што предвидуваме и како што размислуваме и замислуваме, после Источен петок, после светиот великомаченик Ѓорѓи Ѓурѓовден, со намера сме и со желба голема да го затвориме светиот храм, посветен на светиот
Димитрија и целосно да го реновираме, да направиме една убава црква, црква со која ќе се гордеете сите, црква во која ќе ги принесувате вашите молитви. Во оваа црква многу генерации, драги мои, се имаат крстено, се имаат венчано. И многу генерации, браќи и сестри, татковци, мајки наши, од овдека сме ги испратили во вечноста. Па затоа ве молам, сите треби, крштевките, големи молитви, малите молитви, сите духовни потреби што ќе ги имате, што имате, што имаат вашите души, свештениците тука ќе дежураат и се можете да, сите ваши духовни потреби можете да ги задоволите. Освен венчавките кои ќе се извршуваат во црквата Света Петка, во новата црква, и божествените литургии се додека не ја ослободиме црквава за ново отварање и ново осветување. Па затоа ве молам, посетувајте ја Света Петка, може би малку на некој подалеку ќе му биде, но за доброто на сите нас да земеме на вистина време овој храм да го реновираме, време овој храм да го обновиме, да се чувствуваме духовно поспокојни, да се чувствуваме радосно и како што велат светите оци, кога ќе влеземе внатре, срцата да ни запеат. И затоа нека благодата Божја, воскреснати од Христос, ни дозволи нашите македонски срца да пеат во Него, со Него, пред Него и околу Него, за добробитот на сите нас и за слава, благодарност, поклонение и чествување на Неговото свето воскресение. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Традиционално локална самоуправа Росоман подели великденски јајца во семејствата со самохран родител татко. Великден е празник за сите, радоста и среќата за овој празник не би требало да им биде ускратена на никој. Едни со богата трпеза, други со скромна семена трпеза, но сите исти пред Бога и со еднакви желби го празнуваме Великден. Токму затоа и оваа година останавме верни на традицијата и великденските јајца. Повторно ги подготвивме за семејствата со самохран родител татко, информираат од локална самоуправа Росоман, сектор за односи со јавноста. Оттаму додава дека ова е символика која локалната самоуправа ја практикува со години. Јајцата се вапцаат со помош на вработените од детската градинка Праскичка, а вкупно 10 табли со црвени великденски јајца и годинава им беа донирани на семејствата со самохран родител татко. Сакаме радоста да биде истака и сите и празникот да може да го почувствуваат сите. Сметаме дека овие семејства, каде таткото не е во можност да боедисува великденски јајца, но овој начин ќе се почувствуваат како сите останати, стои во сообштанието на локалната самоуправа Росоман. Честитки до сите граѓани по повод Великден, упати денеска градоначалникот на општина Росоман Стојан Челазов. Ја користам приликата да на сите верници, на сите граѓани во регионот да честитам великденските празници и да посакам добро здравје, да посакам убав помин во овие убави денови, бидејќи ете за радост на сите покрај великденските празници е и мај, кој што навистина традиционално се користи за посета на излетничките места, би посакал на сите, значи во регионот, не само во општина Росоман, да уживаат во овие денови, да живеат во убаво време и да си поминат со семејствата и со пријателите добро расположение да имат и така.
Продолжува успешно да се реализира соработката на гимназијата Добри Даскалов со гимназијата Курт Николин од Финспанг Шведска, која започна на иницијатива на кавадарчанецот Златко Каров, кој 22 години работи како професор во гимназијата во Шведска. Златко Каров од Кавадарци, кој 22 години живее и работи во Шведска, е иницијатор за една многу убава соработка на гимназијата Добри Даскалов од Кавадарци со гимназијата Курт Николин од Шведска, каде што тој и таму работи. И еве, ја имаме можноста директно да разговараме со Златко, од него да слушнеме какво е чувството кога веќе заживеа ова убава соработка, кога ќе се случија веќе неколку размени и доаѓање на ученици од Шведска. Денеска дојда во Кавадарци, меѓутоа претходно претходеше и посета на ученици од Кавадарци и една екипа на наставници од Кавадарци во вашата гимназија. Прекрасно е да се биде во Кавадарци пак. Петта година сме веќе тука со ученици. Започна со мала група на ученици, од 8 ученици, која отиде до поголем број останатата година, така да минатата година бевме околу 30 ученици во Македонија. Ова година сме 34, сега во Кавадарци. Пред две седмици имавме 20 ученици во Скопје, во исто така гимназија со која се работуваме на подолг период од 3 седмици. Од 3 седмици. Да. Значи, дали е голем интерес од учениците од Шведска, сакат ли да доаѓаат во Македонија? Па да, мислам, факт е тоа што сме тука е се заснова на една успешна прва средба 2012-та, така да управниот одбор од гимназијата каде работам се одлучи сите патување кои им се следуваат на учениците кај нас, да не бидат во другите земји, него да бидат во Македонија. Да. Значи, потребно е многу малку, само еден човек да биде во таа гимназија, меѓутоа е една добра волја, да, и ќе се воспостави една ваква убава соработка. Да. Колку, бидејќи ти си кавадарченец и од овде знаеш, колку има разлика меѓу наставниот кадар таму и тука, учениците, наставата воопшто, и дали има тука заедничко нешто меѓу? Па да, нормално дека има разлики, али нашата цел и целта како што гледам и од гимназијата Добри Даскалов тука и од истиот другите гимназија во Скопје е на пример да ги направиме тие размени. Има делови каде што и ние имаме нешто од Шведска да научиме исто и и обратно. Така да со ова соработка се зближува и се иде кон скоро сличен начин на работа. Веќе две години трае соработката на гимназијата Добри Даскалов со гимназијата Курт Николин од Шведска. И директорката Невенка Попангелова е таа која може да ни каже кои се придобивките од ова успешна соработка со гимназијата од Шведска. Успешната соработка продолжува и се развиваат и нови идеи, нови активности, кои што ги применуваме за подобрување на наставата и ние се надевам и училиштето Курт Николин од Шведска. Значи, ние втор пат ќе бидеме домаќини на учениците и професорите од оваа гимназија од Шведска и се надевам дека ќе покажеме добро гостопринство од нашите ученици и нашите професори, дека и учениците, оваа група на ученици и професори ќе излезат со убави впечатоци од престојот и во нашето училиште, во нашиот град и во Македонија. Овие придобивките од овие соработки помеѓу овие две училишта се и на повеќе нивоа. Учениците се дружат, тие се на иста возраст, така учат едни од други, си ги споделуваат и различностите меѓу себе, различните култури и се. Ние наставниците исто учиме едни од други различни методи на учење, ги запознаваме повеќе нивните техники исто на учење, нивните содржини во наставните предмети. Мислам дека придобивките се... Да, и најдобро е тоа што
деловодни може да се применат и во наставата во гимназијата Добри Даскова? Па можат, тие се дел од техниките што ги применуваат таму, можеме тука да ги примениме. Сепак не може да ги достигнеме со опременоста и со техничката опременост на тоа училиште. Тие се навистина многу технички опремени, меѓутоа сепак постојат некои работи кои што ние тука може да ги примениме. Еве и со помош на Универзитетот Гоце Делчев и Штип, можеби не сите училници, меѓутоа че имаме еден примерок, една убава современа, нели, училница, современа средина за учење, како што е крстен новиот проект, така да ќе ги применуваме тие добри практики од посетата, од искуството, од соработката со ова шведско училиште. Изминатите месеци во Средното општинско училиште Свети Кирил и Методиј Неготино реализирани бројни активности. Бројни активности изминатиот месец реализираше Средното општинско училиште Свети Кирил и Методи од Неготино. Во рамки на својот наставен план за работа, годишни екскурзии и еднодневни посети, вчера средношколци од Неготинската гимназија го посетија музеот на град Неготино, каде од одговорните во музеот добија значајни информации за работата на истиот, а ги разгледа и поставките изложени токму таму. Средношколци заедно со професорите по историја ја посетија изложбата Ана Франк Историја за денес, која беше отворена во музеот на град Неготино, но која низ повеќе паноа беа представени детали за животот на малата Ана и нејзиното семејство во време на Втората светска војна. Изминатиот период беше реализирана и еднодневна екскурзија до излетничкото место Антигона. Екскурзијата имаше образовно-рекреативна цел, час по историја, совладување, проширување на знаење и историски значајности на локалитетот кој е посетен, непосредно запознавање на природата и општествена средина, запознавање со културно-историските знаменитости, развивање интерес за природата и градење еколошки навики во согласност на воспитно-образовната работа на училиштето. Вклучени во реализацијата на активностите беа наставниците по историја, класните раководители, предметни наставници, стручна служба и сите ученици. Во Неготинското средно училиште беше одржана и тридневна тренинг-симулација «Визи и желби за Европа, модел на еднината на Европа», заедно во соработка со фондацијата Конард Аденау со представништво во Скопје. Но оваа тренинг симулација учество зема околу 40 ученици од 2, 3 и 4 година од училиштето. Тренинг симулацијата беше успешно реализирана од страна на учениците, при што на крајот од симулацијата сите добија сертификати за учество. Во рамките на проектот меѓуетничка интеграција во образованието беше реализиран и отворен час по предметот македонски јазик и литература во кој учествува учениците од прва година билингвална паралелка под менторство на магистар професор Маја Тефова, част чија цел е доближување на теоријата на литературата до учениците и нејзиното прифаќање преку литературни родови и видови. Во месец април Средното општинско училиште Свети Кирил и Методи од Неготино беше домаќин на регионалното првенство во ракомет, каде се покажа како одличен домаќин. Регионалниот турнир заврши со позитивен исход на екипите од Прилеп и Струка, која покажаа својата умешност и продолжуваат на гимназијадата, која ќе се одржува во Куманово. Училиштето и учениците од завршните години беа посетени од неколку високообразовни институции и факултети, кои со нивна презентација придонесуваат за полесна одлука за понатамошно образование на матурантите од Неготинското средно училиште. Исто така, матурантите од училиштето присуствува и на отворениот ден на Економскиот факултет во Прилеп и Меѓународниот Славјански универзитет Битола, каде имале можност да се запознаат со студиските програми и активно се вклучиле во организираните работилници по маркетинг, менеджмент, безбедност и здравје при работа, правни науки и психологија, за истите добија и сертификат за учество на воведна обука во зависност од областта која учениците ја одбрале. Училиштето и понатаму се работи на проектот заедничка грижа за правилно насочување на учениците и се реализираат активности согласно проектот за меѓуетничка интеграција во образованието. Следува временска прогноза.
Доцна вечерва метеоролозите најавуваат повторно обилни врнежи, проследени со ретки грмежи и наврнати над 40 литри на метар квадратен воден талог. Нестабилно ќе биде и утре со температура од 15 до 19 степени Целзиусови. Гедавте вести на програмата на КТВ, имајте пријатна празнична вечер. Oh,